Добре дојдовте во Што не е јасно, јас сум Љупчо Цветановски за новиот симултан атак врз Македонија и насушната потреба за обединување на македонците. Во Што не е јасно ќе зборувам со поетот Евтим Клетников од Македонски манифест. Добре дојдовте. Добре најдов. Господине Клетников, благодарение можеби на одстапките во континуитет кои што се случуваат на оваа слободно кажано беззработна и антимакедонска влада, бугарите повторно, исто така народски кажано, Аздиса во Скопје, човекот кој што во Европарламентот отпоздравува со Зиг Хајл, Ангел Джамбаски, европратеник, и оној од преродба, лидерот на преродба или преображение, нели, според бугарите Костадинов, повторно дојдоа во Скопје и ширеа што друго, ако не, некој си забеган, ретрограден, големо бугаризам, може да кажеме. Како гледате на ова, повторно се случува, ама Аздиса не беше вака порано? Да, да, како може да се гледа, Ангел Джамбазовски. Идете, Джамбаски. Ангел има, ама има нешто што се вика Црн ангел. Тај ангел на сатанат. Така, и тој е црниот ангел. Не само на Бугарија, туку и на Европа. Тој е еден од новите архетипови, така да кажем, на неофашизмот, не само бугарски, туку и европски архетип. Бидејќи тој е човек за психијатрија, тоа е очигледно. Тој има некоја типично класична клиничка шизофренија, знаеш, оти така да се однесуваш, от таква хистерија, тоа е болест. Но, за жал, целата политичка гарнитура на Бугарија е таква. Земи го Румен Радев, земја Захаријева пред тоа, земја Јотова. Знаете, и тоа е страшно што се случи. Зошто е страшно? Зошто прво ние го видовме тоа стампедо, така да речем, со онај инстинкт, онај нагон варварски, да не речем, што Аспарух Кан може би зоврела таа крв во нив татаро-монголска и пак се однесува така како... Тоа е варварство, знаете. Тоа беше страшно во Битола по Широк Соках, со како беше Петков и Јотова, да. Која толку безобразна беше, толку дрска. Среде Македонија и во Битол и во Охрид, да нема македонци, како и тој. И сега Джамбаски, Костадинов и двајцата психијатриски случаи дојдоа со Ванчо Михајлов овде, еден од најголемите крволоци на Македонија. И тие среде Скопје, среде Македонија тврдат дека Гоци и Јане биле бугари. А јас се прашувам, ако беа по некој случај тука Гоци и Јане, дали ќе останеше некој од нив да го види утрешниот ден? И дали воопшто ќе се врате во Бугарија? Знаете, тој Джамбаски во Европскиот парламент поздрави со Хајл Хитлер, со десната рака, и така кажа, тој фактички така ја детектира Европа, бидејќи Европа го крие својот фашизам. Јас во мојата колумнистичка дејност 5 години во Нова Македонија постојано пишувам за европскиот фашизам, кој се обновува имено врз грбот на македонците уште 48-та година со бомбардерите на Черчил од американско потекло и веројатно затоа и добив црвен картон од Европската унија и така престана мојата колумнистичка дејност. Така да... Мислите цензура дека е во прашање? Па што друго би можело да биде? Цензура, да. Значи, ние сметаме Европа за демократска, Бриселска Европа. Та воопшто не, видите кај врши цензура тука. Е, сме слободно да се изразуваш и да говориш отворено за нивниот фашизам. Колку потврда на ова што го зборувате, нивната реакција токму на барање на македонскиот портал Република за коментар на овие безобразни национал-шовинистички, да не речам фашистички, какви веќе не изјави на Джамбаски среде Скопје, нивниот одговор беше онаков каков што беше. Тој не бил, тоа бил негов личен став, тие немале ништо со тоа и толку, немаше осуда, ниту од осуда. Тоа е перверзијата на Европа.
како може да биде личен став кога е тој нивен европратеник? Значи ја представува не само Бугарија, туку и Европа, во Европскиот парламент. И ако се сечавате, таму има уште еден како него, исто деликатен психијатриски Ковачев. Тип Ковачев. Да, Ковачев. Е, тој Джамбаски Ковачев, ако се сечавате, донесува среде Европскиот парламент декларација дека во Албанија, во Преспи, во другите места не постојат македонци, туку бугари, дека се тоа бугари. И замислете, Европскиот парламент ја усвои таа декларација, без да погледне во историјата, без да на терен да види дали се навистина бугари или македонци. Што значи тоа, освен обнова на фашизмот, неофашизам, потврдување на една фашистичка декларација, која еве и сега Европа со Макроновиот предлог и се тоа го прави. Јас не знам дали беше овој францускиот амбасадор Баумгартен, како се викаше Сирил, да види кои се и какви се бугарите и што мислат во Македонија и дали се тие нивната политика каква што е неофашистичка, дали се тие за Европа или дали се македонците еден миролјубив народ. Оти тој во едно интервју ни се страшно закани, од една супрематистичка... За уставните измени, така. Е, морате вие, ако не го земе. Па тоа е безобразно, тоа дори не е ни дипломатски. Да, Виенската конвенција прекршена 10 пати. Да. И замислете, ние мислевме дека Франција е локомотива на европската демократија. Испадна исто, дека Макрон апсолутно не можем јас да го споредам со француските просветители од револуцијата Волтер, Русо, Даламбер и другите, туку едноставно со овај предлог него, така наречен француски Макронов, можам да го споредам само со генерал Патен. А вие знаете кој беше тој соработник на Хитлер. Бидејќи неговиот предлог, францускиот предлог е пар екселанс фашистички, неофашистички. И а тоа е европски, може и од Вашингтон диктира. Продолжение на Вишевската влада? Од кој? Е, така. И сега, еве ја диагнозата на Европа. Меѓу антифашистичка Македонија и фашистичка Бугарија, таа избира Бугарија. И еве ги тие доаѓат во Стампедо, да отвараат клубови со фашистички имења кои нанесле зло не само на Македонија, и на Европа. И доаѓат такви луѓе, јас мислам тој и Джамбаски и Костадинов, ако имаа шанса, повторно ќе ги стрела децата во Ваташ. Повторно ќе отсеча главата на Невена Георгиевска Дујна. Повторно ќе ги убија овие хероите наши, Стив Наумов и... Колена Белковски. Да, и така натам. Тоа е страшно. Но пострашно е дека овде никој не реагира. Така. Што значи тоа? Ние немаме суверена држава. Ние дури немаме никаква држава. Се прашањето е дали сме држава? Не сме. Дали сме протекторат? Не сме ни протекторат. Дали сме полупротекторат? Не сме ни тоа. Што сме? Ние сме една ничија земја, која секој ја ништи. Која и однатер, и однадвор, како стаса. И како да не кажеме дека е тоа сепак некоја завера? На која, јас сум пишувал многу на таа тема, на која и може да и се најдат корените. Зборувате за да срамната нереакција на Османи и потоа и на Ковачевски, кои што не реагирале за тоа што не сакале да му дава значење на некој си маргиналец. Зборуваме за она што се случи, што кажаа, тие молчат. Па, дури ако е маргиналец, некој уште повеќе треба да биде репресиран на тоа. Сте виделе ваква сервилност и безврветност во Македонија? Некогаш некој? Или ова е врвот? Видете, јас слободно ќе кажам дека и Ковачевски и Османи и сличните на него се антимакедонисти и работат против Македонија. Затоа има, сега да не ја разглобуваме темата, има експат. Османи целото време како министер работи на воденицата на Бугарија. Тоа е толку очигледно и толку перфидно и перверзно. И не може човекот, никој не може да ги смени нив. Ева, опозицијата стално бара предвремени избори. Ама како ги бара? Со ливчиња. Тие на вашата, на друга телевизија, читаат ливчиња. Кажуваат некои стерилни овакада. Па,
светското искуство покажува дека не се доаѓа така до избори, посебно до предвремени. Како се доаѓа? Земеш масата, ја повикаш 100.000, 200.000, па и уриваат тие, за да се смени систем. А ние што правевме 7 дена кога марширавме? Пеевме песнички од влада до собрание, стануваше збор за францускиот предлог, нели протест? Јас кога почнав да го напаѓам Макрон и Франција, ми се исклучи микрофонот. Не бев планиран некако во тоа, па тој порпаролот ми рече што бараш тука. Не е така, реков, јас сум автентичен човек и така натаму. Значи треба друго нешто за да се... Они нема да добијат предвремени избори и ја еве и ги повикувам опозицијата да го кренат народот. Народот е до крај во оче и сака промени. И ќе излезе 100.000, 200.000, а не да читаат левчиња. Мислите дека ова што се поклупуваат работиве, например, зборуваме за Мара Бунева, реакцијата на Џамбаски, Костадинов и компанија, која што се случува така симптоматично истовремено со тиранската платформа, новата она. Пред неколку дена се случи она тиранска вечера, па потоа ова, вела дека случајноста е начинот кога немате доволно јасна слика да објасните кај се конците кои што ги движат, нели, марионетите по сцената. Дали е ова случај не случајна случајност, да не речам? Она што се случува со тиранската, па продолжува со бугарскиот неофашистички настав, па сето ова некако премногу наеднаш доаѓа, така? Не е ништо случај. Албанците се, како швајцарски саат прецизно, работат на демонтирање на македонскиот суверенитет. Па вие гледате дека тој Бектеши ли беше во Албанија, кога рече, јас не сум македонски, јас сум албански министер во Македонија. Знаете, во една суверена држава што се случува? Додека тој се врати од Албанија, има друг министер. Так. А не, тоа е, мислам... Учебникот, не, кога беше сгрешен, повторно Ковачевски го правдаше, простете, не го пишувал министерот, па, учебникот, дека Монтеверест е 20 км повисок. Така? Ковачевски е бетер од Бектеши, ако сакате да кажете. Што направи тој за Македонија? Само ја урива Македонија. Се служи. Не може ништо друго да очекувам од него. Так. Човек кој пред се не знае да мисли. Тој не знае да склопи една реченица и пол, просто проширена, да не направи грешки. Али Ахмети му суфлираше ли тоа на сцена? Еве, Бојан, нели, во вашата емисија прекрасно го лови на тие негови грешки и уживе. После за Али Ахмети, кој рече дека без албанците ја нема Македонија, не постои. Така. А закана, тоа зашто? Е закана, закана терористична. И тој ќе остане во меморијата на македонците за секогаш терорист. И што се случуваше? 99-та година беше бомбардирана од НАТО Србија и албанците беа бомбардирани Косово. Дојдоа 400.000, таа дигресија е многу важна. Во Македонија. Ниеден од нив не прибраа, ни американци, ни од тие 19 силни НАТО, богати земји што ја бомбардираа, не прибраа, ги бутна во Македонија и го скршија рбетот. Македонците беа прекрасно благородни. Никој не рече зошто се овде, како така, колко што може да помогна. И беше тука од Холивуд, познатиот артист Ричард Гир. Беше и на Косово и дојди во Македонија. Знаете што рече тој, што им борача на албанците? Треба доживотно да им благодарите на македонците. Но што се случи? Место благодарност, две години потоа, дојде 2000-та страшниот тероризм на она, на Али Ахмети. Па ние сечаваме, тие пишуваа по кожата на македонците, вежба, писменост и цивилизација. Манифестите на учека сите ги забравили. Па така, па тој страшен колеш во вејце, садистички, зверски, така натаму, зверства и така. И македонците поминаа преку ова и дојде понижувачкиот Охридски договор, кој е рак рана за Македонија и денес. Првиот договор да, со Езеро Повратно. Да, и така, натаму, и па овие што ги врзаа за жица, па и ги се ставија бомба на македонци, па така. Значи, меѓутоа, никој не отиде во Хак, отидеа колку двајца македонци. Бошковски како што одат и Србија, не одат албанци, или за малку ќе
кој беше Харадине, го одведува, па го пушти и така. Маска. Е, тоа е европската демократија. Неа ја наречува овај Замјатин, рускиот писател кој долго време беше емигрант во Германија, но се врати да се умре во Русија, бидејќи руските писатели се страшни патриоти за разлика од нашите. Ова е пред времето на Путин, така? Е, така. Тој рече дека европската демократија е тота, западната, е тоталитарна демократија. А Бродски, исто рус кој емигрираше за време на Брежнев во Америка и предаваше на американските универзитети руска литература, тој пак не ја дефинира како прериска демократија, т.е. каубојска. Значи, тоа е тоа. Поентата ми беше и наместо Ахмет и Дуи, па и другиот политички да блок, завршат, овај, не, тоа е друго, да, него да им се извинат на македонците. И тоа ќе биде вистински гест, како што, да речеме, Вили Брант им се извини, клекна на колена во Аушвиц. Тоа ќе биде прав потек за овај убава проткајување и проштевање меѓу албанците и македонците. А сега ние живееме во паралелни светови. Ова меѓуетнички мир е лажен, многу лажен е. И тоа само треба мала искра да се потпали. И што, како се држи тоа? Се држи до бескрај во остапки на албанците. Колку сакаат министри, колку сакаат директори, си отвараат министерство за политички систем, утекнало на груби, го натрупа со албанци. Колку сакаат од нив без да работат, како во почетокот си земаат плата. Албанските терористи од 2001-та земаат плата од, доколку знам јас, два пати, тоа не е тајна, се ограбуваше поштата под так албанско воство за да се финансираат на учека. Тие, повторно, се случено, и сега бек те ше оди во Албанија, вели, ја не сум македонски, јас сум албански министер во Македонија. Па видете, тоа е веќе крајно понижување на еден народ, што ти простил злосторства, што не знам што да кажа. Што мислите, што се случуваше во Тирана на таа тиранска вечера? Па види, тоа се случуваше за дофинализација крајна, веројатно во дослух се да не. Но она што се сеќаваме на тиранската Бугари, платформа, со... платформа? Да, за до пред 6 години. Довршување, нели? Ја добивам, купувам во една продавница јуфка од мојот роден крај, од Пехчева. Така. И на неа има и на македонски, и на албански. Замислете, мора во Пехчево да не ги казнат и на албански. А па кај ќе најдат албанец? Треба да барат, да дојде, да му платат, да им каже како се пише. Видете, тоа е таков сарказан, таква иронија, такво понижување на македонците. Меѓутоа, македонците не ги брани, така да не ги брани ни Ковачевски, ни влада, ни... Па Османи одеше од, мислам, велеучени од Османи и мудер како Буда, он така изгледа како Буда, одеше од Бандера на Бандера да види дали е употребен албанскиот јазик и така. Па е во Битпазар прво се на албански јазик, па на македонски. И има, прошетајте се, има надписи каде се само на албански. Нема а има македон. И закон за македонски па, за јазик употребата. Па не, ништо не тука. Така да е многу трагична ситуацијата и мислам дека има чесни албанци, јас познавам, многу чесни во народот, кои исто страдаат од таквата политика. Но не се политичари, така? Не се политичари и тој крем нивен, краба, како и нашите во власта се крмат, така да имат они за најмалку неколку столетија обезбедени. Значи, сведен збор не може да се опише трагиката на македонската ситуација. Како не бил? Само од надвор, еве гледам и од внатре Сурија Македонија. И треба на крај еве и опозицијата планираат со албанците коалиција во Ретија. Ама ако е опозиција нека го постават, тоа е важна тема многу. Тема на дебата. Добро, главната закана е дека албанците нема да коалицираат со нив, не тоа што се промакедонски ориентирани, тоа дебата на тема како се случи албанците да ја киднапираат државата и да го урнат суверенитетот. Македонски апартхејт, така. Уникатен. Ние живееме во апартхејт.
тие не управуваат. Па неколку нивни политичери во Албанија на телевизија кажаа дека тие управуваат со Македонија. Тие не кријат, тие ни се смеат. Како гледате на оваа ксенофилија, но и поинаку може да се каже, во исто време кога Ковачевски ги правда бугарите заедно со Бујар Османи, дека тоа биле некои маргиналци, па затоа нема да реагираат, кријејки се нели под сукњата, да не речам на кого. Во исто време, кога се случи Тиранската платформа, не мораше да ги куди, иако знаевме дека нема да ги куди, но излезе Пендаровски, председателот треба да биде на државата, и ги правдаше албанските лидери кои што отидоа на Баци Рака кај Рама да добијат нови инструкции според сите мерила и во најмала рака да притисна за уставните измени кои што треба да ги направиме, и тоа исто така однадвор, но ги правдаше дека тоа не било така, дека сме имале погрешна перцепција, во истиот стил на Ковачевски кој што ги правдаше бугарите, кој што го направија тоа што го направија во Скопје, Пендаровски наместо да ги куди, можеше најдобро да премолчи, нели, ајде, тогаш ќе беше понормално, но тој ги правдаше за тоа што го направија. Нема таков преседан, ја не сум слушнал лидери од друга земја да одат во трета, во соседната, за да, нели, некој ги команде и да им кажува, не една маса да седат, ова е преседан светски, не балкански. Да, да, па тоа е онај комплекс кој ни го набија албанците, албански синдром кај нас, знаете, да им се плашиме. И они го сватија тоа, дека ни сплаши. Не само со 2000, па со овде. Знаат дека зад нив е цела Европа, западна, мислам, посебно германци, Вашингтон. Им дозволуваат што сакат да прават. Македонците се осамени, осамен островче во Европа кој секој ги тамане. Ние единствен пријател во обиколката што имаме се србите. И тие ни дадоа зејтин, половина отиде за Косово или за Албанија, што знам, дури до таму одиме. Па, а иначе што се однесува и до Пендаровски, до Ковачевски, тоа се луѓе без работни, како и Заев, кои немаат карактер. Видете, за водач треба да има карактер. Тие се исплашени за своите животи. Па овој Стефан Влахов Мицов, нашиот пријател едно време, рече, ако сакаш да бидеш председател или премиер, ќе си го ставиш некрологот во джебот. Па подобро ти да загинеш, отколку цел народ да ти го ликвидираат. Подобро ли беше македонците да загинат идентитетски еден колеш или Заев, да рече, нека ми прости на асоциацијата, но таа аналогија се наметнува. Едноставно, знаете, тоа е... Не го разбираат многу. И сега ќе речат, еве, тој побара, тој, тоа знаете за кого зборувам и со кого си имаме работа, за жалда. Мене ми е овај страшно просто овака помислата дека овие 5-6 години не води СДСМ, односно не води Дуина кој е дадал. Меѓутоа, водачот на СДСМ Зоран Заев, од Муртино, јас што го викам, политичко чудовиште, и сега неговиот наследник Ковачевски, кој е исто како него, може и бетер од него, и ме чуди како таа партија собра таков нацифашистички капацитет, не е остер збор тоа, бидејќи има подлога да тврдам така, го ликвидира идентитетски, буквално во закла, му ја отсече колективната идентитетска глава на Македонска. И што е ужасно? Ужасно е тоа што таа партија има академици во неа, има универзитетски професори, има се што во неа. Еден од нив нестана, барем јас не знам, не знам дали ви... Ова е време на корисни животи кои што просперираат најдобро. Да рече, јас се повлекувам од таа партија, бидејќи го ништи идентитетски мојот народ, и мене ме ништи. И тоа е многу страшно. Тоа е неверојатно. Каков е тој? Максим Димитриевски, Бранко Црвенковски, малку и мудрија шлаканици, толку беа, двајца чинам. Не, тоа не е долу. Тоа е не и мудрија шлаканици, ги погалија нешто. Тоа што беа. Так. Дали во моментов ова што се случува и со бугарите, кои што го прават, тоа што го прават, зборувам и за албанците паралелно во Македонија, дали имаме повторно едно повампирување на сеништата од минатото или тие сепак не може да се повампира зашто никогаш и не ни заминале од ово? Да, и не ни заминале, да. Па гледате, овие албанциве спомениците им ги гледајте, тие ги воскреснуват, тие што се бореа на страна на фашизмот, кои беа Джемо, Мефо и Ледни, други, и тоа двометарски.
Значи, а бугарите еве го внесуваат Ванчо Михајлов, цар Борис, значи станува, а Европа го поддржува тоа, значи нешто не е добро. Не е добро од центарот, од Брисел, знаете, Европа. А Европа знаете кој е? Ние кога речеме Европа, не ни е јасен тој поим. Европа, кога речеме, мислиме на колониалистичките земји на Европа. Пазете, не е Европа, ни Унгарија, ни Чешка, ни Словачка, во тој контекст за кој ни Полска, па дури ни Австрија, ни Италија за кој. Европа се, тие земји што се уште ликвидираат и цицаат колонии, колониални во Франција, Англија, Германија, Холандија, напишлива Белгија која го нивниот крал Леополд ги сечеше прстите на конгуанци за да ги краде дијамантите нивни, знаеш, 50.000 војни. Англија држеше Индија, прекрасна Индија, миролјубива Индија на Ганди, со стотина илјади војници држеше, од тогаш имаше може 300-400 милиони Индија, и ја пљачкаше со години. Е, тоа е Европа. Европа уништи цели народи идентитетски. Јас често пати го цитирам овај францускиот сјаен антрополог Луи Вансен Томасо, неговата книга «Антропологија на смртта», каде ги има дефинирано сите геноциди и колониалистички авантури на Запад, вклучително и на негова Франција. Јас му препорачувам, еве, од овде, ако гледа францускиот амбасадор, да ја прочита неа, а исто да му ја препорачи и на Макрон да видат еден доблесен, вистински французин, наследник на француското просветителство, што пишува и како размислува за светот. Дали, всушност, причината за ова повампирување, кое што и не е така повампирување на сеништата од минатото, е моментот на ова што го нуди нашата власт, заедно, нели, Ковачевски, Ахмети и компанија околу нив, кој што создадува една плодна почва со начинот на действување за ваквите работи да ни се случуваат на все полошо и на се полошо. Да, секако. Тие го деморализира народот. Видете, ево, кај една власт е полицијата, војската. Вие сте виделе полицаец на улица, како порано ше имаше овие шо шета, пожарникари, па се чувствуваш. Тие седат негде, пијат кафе, а има демонстрација, еве ги со штитови, со пендреци, маваат по народот. Значи, власта ги користи сите тие ресурси за репресија. Така ги користат и Ковачевски, и Заев ги користи Шипен. И, еве, какви не криминали се случаја? Па, еве, Пендаровски, за него као нема овие некои афери како за Ковачевски шови. И добро е ако е така. Ама, еве, тој па Гоце им го продаде на бугарите, рече бугарин е. Знаете, последна таква изјава, веднаш треба он да се симне одводно и да си оди дома. Призна дека учествува во создавањето на францускиот па он, прелог. Он се прави наудрен. Да. Ја стопати го има повикуван и манифест. Не, се прави човекот наудрен, универзитетски професор, ужива во фотелја. Значи, таквата власт од Заев ги деморализира македонците. Оти и од Брисел, и од Вашингтон, проектот за Македонија беше да се доведат не до очај, бидејќи очајот е субстанца на енергија, на бунт, романтичарска субстанција, туку до апатија, да им биде се едно, толку да ги измрцвариш психолошки, материјално и така натаму. И тоа има една хронологија, тоа јас сум пишувал. Тоа почнува прво од БРМ, Киро Григоров ја направи таа утка, веднаш притисок почнува. Па Лисабонската декларација 92-та година, што е пар екселанс фашистичка. Замислите, како може Европа да се легитимира како демократска, кога со таа декларација му забранува на еден народ, му го забранува на универзалното право, Јус Когенс, да се нашето име не е од сега измислено, Библијата сведочи за него. Тоа со милениум има генеза. И наеднаш, тие ти велат стоп, на Грција го сега даваме и готово, вие сте безлични, а после им текнат. Е, тоа не е доволно, бидејќи видоа сегде грмат македонците, никога северна, само Македонија, по стадиони, по плоштади, на протести, на фестивали.
И сега што се досетија? Чекај, сега ќе ги бугаризираме. Да нема воопшто македонец, ни македонец. И тоа е планот. Тоа е таа дема. Затоа ја велам дека не само на мене, на македонците што имаат самосвест, имаат таков Павлов рефлекс, знаете, со те некијата и куќата. Им се гади и повраќаат од тоа кога ќе се спомне поимот Европа. Ја признавам дека ми се гади од тој, таква каква што е, нормално. Сега не сум против Дидро, против Волтер, против Водлер, против... Јас бев во Франција и знам кои се французите и какви има прекрасни умови, па Анатол Франц, Нобеловец, Нивен, прекрасна личност, цел живот се бореше за Македонија и Ерменија. Ама тој не е Макрон, Макрон не знам дали чул за него. Како вели Русо дека демократијата не е она што да правиш што сакаш, туку да не го правиш она што не го сакаш, има многу работи кои што не ги наметна, нам да ги правиме, особено и со името и сите тие глупости. Да, ти го фрлија слоган од французиве во револуцијата со исечување на илјадници глави, егалите, либерте, фратерните, слобода, братство, единство, ама многу кратко траеше тоа просветление, кај ни за жал, а таа формула ја решија пред нив. Од 5-6 милиони македонците со Александар Македонски со универзалната држава, каде го кина робството први, не грците, кои ги сметаат за извор на демократијата, и каде на сите народи им се даваше слобода етничка, религиозна и така натаму. Тоа е македонски проект, за разлика од римскиот, кој го прифати Европа како свој владеачки. И сега Европа е фактички римски концепт, а не македонски. Затоа им се намерачија на македонците уште во Римската империја, по победата на римјаните врз нив, нели, во Источното Римско царство, каде беа разделени на четири дела македонците, на провинции, беше забрането меѓу нив културно здружување, економско и така натаму. И тоа уште посурово се преслика 913 година со Букурешкиот договор, со касапење на живеот македонски организам на четири дела. Имаме уште многу теми за отворење. Ке зборуваме за Ахмети, кој што имате еве чест да гостувате во една, како што тој вели, антиалбанска телевизија, ни даде таква придавка заради тоа што не ги третираме како што треба според него. Предпоставамо ние огнените момчиња кои што сега му пречат, па ние и Телма сме биле антиалбански. Ке зборуваме за Грција и за оној чист македонски јазик, она ступидна фраза на Ковачевски која што испадна дека не било баш така. Грците велат дека само во Македонија се зборува македонски, ако излезам јас надвор Германија, например, мојот јазик не е македонски. Ке зборуваме за цензурата која што се случува и влегува на голема врата, е влезена веќе во Македонија. Вие сте пример за тоа. Имаме уште многу теми за отворање. Со нас е поетот Евтим Клетников. Останете со нас, се враќаме веднаш по рекламите. Се враќаме во што не е јасно, наш гостин е поетот Евтим Клетников од Македонски манифест. Дали живееме во време на цензура и на квалификација? Еве денеска што се случи, односно синоќа Али Ахмети со Сио Тум без никаков проблем не нарече нас и Телма телевизија дека сме биле, замислете, антиалбански телевизии, затоа што ние бевме единствените што го пренесовме Изет Меджети, кој што е неговиот противникот, оние огнените момчиња како што ги нарекуваат, па тој вчера на митинг на ДУИ си даде за слобода да каже такво нешто. Денеска го переа неговите штабови, велејќи дека тоа се однесувало, замислете, на оние што се јавуваат во нашите емисии кои што биле антиалбански, не сме биле телевизиите, а од друга страна пак Ковачевски му се надоврза и во наместо да го осуди тоа што го кажа, бидејќи тоа може да доведе до многу несакани последици, извинете што сум екстензивен, значи екипа на Алфа телевизија или на Телма може да се најде една вжештена глава од ДУИ на терен
и да се случат несакани работи благодарение на изјавата на Ахмети која што е таква каква што е, дали несрекно склопена или не, тоа е друга работа. Ковачевски наместо да го осуди, изјави дека веројатно Али Ахмети, неговиот коалиционен партнер заради кој што и тој е во власта и доколку не нема да биде тој таму, дека Али Ахмети веројатно имал аргументи зошто го кажал тоа, па едната телевизија му личела на енергетска компанија, другата на не можеше да не каже дали дека ние сме биле па како опозициски штаб и сите тие работи, но еве ова што се случува во Македонија во моментот како увертира во цензурата, во етикетите што ги добиваме без проблем, некој си ги лепи ова, не се шеги, ова е нешто што може да загрози екипа на терен и дали тогаш ќе речат Ахмети е крив, Ковачевски или екипата која што има вештачки налепен некаков си нели епитет на таква телевизија која што не. Да, што да кажам, живееме во време на апсолутна цензура. Така, кај нас воопшто нема слобода на израз, слобода на... Еве, јас кажам да не бидам сватен погрешно, дури и од Европа ги следеле нашите написи, на што кажуваме, што им се допаѓа, што вакамо. Во комунизмот имаше една цензура и беше подобро од ова, бидејќи човек знаеше до кај може да оди и што може да му се случи ако погреши, ако така вербален деликт, да речем, имаше. Сега го тие преименува во говор на омраза, так, нешто пострашно. Да. А што значи говор на омраза? Говор на омраза значи ако ја кажеш вистината. Вистината кај нас се прогласува за говор на омраза. Ето е. Иначе, го спомна зборот несреќа во контекст на Ахмети и на Ковачевски. Знаете, има Блейк една формулација, вика, некои се родени за вечно за среќа, некои вечно за несреќа за тоа. И сега, човекот што кога се раѓа или за среќа своја, собствена или за несреќа пак своја собствена, а потоа или за среќа на целиот колектив, како што има да речеме Кемалата тук за турците, Гоце за македонците, Петар Велики за русите и така натам, од поетите Пушкин, например, или за несреќа. Ја мислам дека и Заев, нека ми простат, но тоа е мој впечаток, а верувам и на македонците, честни, храбри, деки Заев и Ковачевски и Али, да не зборувам, и таквите како нив се родени за несреќа на овој колектив. И тој колектив страда од така родените стој за собствена среќа. Да, ама тие се, тоа се луѓе кои ни за себе не се среќи. Тие знаат дека лажат, дека крадат, дека што знам, права зло на еден. И јас мислам дека единствен апарат, тоа е кај Достоевски, кој работи кај човекот, тоа е апаратот на свест и совест. На совест, поточно, не на свест. Тие немаат свест. Така да, што се однесува до Алфа, ја знам дека одамна сте на удар. Постоја, тука беше да. И финансиска нема, полиција, ветресија до храј, па сега. Ништо... Значи, тоа се луѓе диктатори што ги спомнати. И Заев, и Ковачевски, и Ахмети, и сличните како нив ги има цела овака плеада, тие се диктатори, автократи. Тие не поднесуват да им се нешто спротистави, бидејќи Алфас, кој што сака нека кажува, кај нас е најслободен медиум во смисла на мислата да ја критикува власта. Оти слобода е да ја критикува власта, да не да им се умилкуваш како што го тоа прават. И наши интелектуалци, и наши академици, и наши така. А за Али, што да се каже, тој е многу негуван како нежно цвеќе овде. Пред се од македонците, кои што ги ништеше и 2001 и после. И тој не е навикнат, тој е премногу нежен, како ружа. Не е навикнат малку слана да падне враз него. А та, падна сега и да, слана е сега, еве, Алфа и еки. И рика он, рика е сега. Ако Ковачевски повторно го пере, тоа е уште по-страшна тоа. Тоа е перфидно, тоа е, мислам, не може да се опише до како е бескарактерност, безрбетност, без... Тоа е колку ги понижува македонците со тоа, тој нема поим. И Тендаров себе си ги се... брани бугарите,
Албанците, тој ги брани бугарите, повторно, повторно, албанците, македонците, никогаш... Тие пак ќе се... Да. Пак ќе се налутат, ќе речат, еве, ефтим, Лјупчо, шират говор на омраза, ако ги наречеме изроди. А тоа е вистината. Што значи изрод? Изрод е збор кој, онај што е оттргнат од родот. Од родот, изрод, из, тоа е старословенски префикс, мислам. Онај што е надвор од родот. Па и Пендаровски, и Ковачевски, и Заев се надвор од родот. Значи изроди. Тие не се борат за родот. Еве, Пендаровски го даде Гоце на бугарите, најскапоцената личност, заедно со Јане Сандански. И така, овај го ликвидира идентитетот тотално, како алатка на Вашингтон, Европа, на Грција, на Албанија, на Бугарија. Ковачевски го продолжува тоталното ништење, значи ја продолжува политиката и делото, односно антиделото на Заев. И тоа сме сведоци, ништо не го поместува, него сладка му е власта, без разлика на аферите, глупостите, на понижувањето на македонскиот народ. И затоа велам дека ДПМН, опозицијата, треба да ги замени ливчињата што ги чита секоја вечер и кои веќе му се досадни на македонскиот народ. На нивните симпатизери, да ги поведе, да ги извика на улица, да го кажат својот револт, протест и да одат, еве така метафорички го кажувам, тоа да ги фатат за гуша и да ги изнесат пред народот. Да речат ги сакате ви ови или не ги сакате. Не сакате нас или не сакате. А, така се решават тие работи. Они просто испаѓаат дека се молат, ајде, тргнете се вие за ние да дојдеме. Не иде тоа така. Спомнавте Грција и она што се случуваше со јазикот, идентитетскиот колеж. Последен случај беше токму Ковачевски. Со неговата екипа се фалеше дека успеале со тој француски перфиден договор со да фашистички го заштитат македонскиот јазик и да стави една квалификација, квалификација, се извинам, чист македонски јазик. На тој јазик е била подпишана работава влезот на Македонија во Европската Унија и сите тие работи, за да еден месец потоа два дојдат грците повторно со отворањето на македонскиот на клубот за македонски јазик во Лерин и да кажат дека според членот 7 од преспанскиот договор кој што го подпиша оној новоосвестениот Димитров заедно со Заев кога менуваа нели машни и сите тие работи, дека сме признале тие македонски јазик, но ние сме говореле јазик кој што го има само кај нас и никаде надвор од територијата на Македонија, што е апсолутно тотално нелогична категорија, не баре ендемски вид, некоја Охридска пастрамка во Охридското езеро, па нели излезете вие надвор од Македонија, не зборувате македонски јазик, не знам кој јазик тогаш го зборуваме, но еве повторно се вртат работите и тие се повикуваат на нешто што е подпишано повторно од овие. Дали Заев, дали неговиот наследник Ковачевски кој што го оправдува, дали Пендаровски кој што седи таму кај што седи и го вели истото, нели? Да. Прво, верувам дека оваа емисија ја гледат и во Егејот, и во Пирин, па еве, сакам нашите и, македонци, и на овој начин да ги поздравам браќата храбри и од Пирин, и од Егејот. И јас го имам тоа кажано и сега ќе подлечам дека Македонија е кај нив, не овде. Ние ја погазивме македонската етика, за жал. Ние ништо дозволивме како јагне на клање на касапница да не одведат, да ние одсечат идентитетската глава, како Исус, што вели Исаија го одведува, како јагне, без да отвори уста. Така и ние, ама Исус е друго, нели? Исус имаше задача да биде ние. Значи, тие се многу храбри и доблесни и јас им се восхитувам. И Македонија денес, како идентитет, постои само зад границите. Овде се толче, овде се ништи од самите македонци, изроди, предавници и така. Иначе, што се однесува до формулацијата чист македонски јазик, тоа е глупост. Тоа е глупава формулација, пар екселанси, јас немам сега, не можам да ја објаснувам чист македонски јазик, што му значи тоа чист, а неговиот јазик е тотално нечист. Гледаме дека не овој. Значи, станува збор за генерички јазик, не за чист, за јазик кој што со милениум се тркала до нас иде. И треба да знаат дека бугарскиот јазик е диалект на македонскиот, а не обратно.
И тоа, мене ме фаќа нервоза кога ги гледам нашите лингвисти грчевито го бранат македонскиот јазик. Тоа е ступидно. Ние да го браниме тоа што е наше и дозволено, а тоа што е кај нив, ние со срце сме им го дали јазикот. Оти бугарите доаѓаат како турко-монголи, татаро-монголи, овде се знае Аспарух хан, едни други 20-тина ханови имат. И нивниот учен Севтерски само, нивни избори зборува дека до владењето на Симеон после Борис, тоа е 60-70 години по браќата Кирил и Методиј, на бугарскиот двор се зборувало татаро-монголски, прото-бугарски. И они се словенизираат, се христијанизираат, ја добиваат цивилизацијата словенски јазикот од словените. Кои словени? Македонците биле. Тоа се толку чисти факти, затоа пледирам да не го браниме грчевинот толку ја. Да им кажеме дека е обратна ситуацијата, бугарскиот е диалект. И тоа го кажа и некои слависти. Например, сјајниот француски славис Андре Вајан, еден од најголемите слависти, потоа Бернштајн кај русите, Реджинал Дебрејк, австралијајците и така натаму, цела плеада, јазикот на Кирил и Методи не го викаат старо-бугарски ни старо-словенски, туку старо-македонски. А бугарите се сетија да го украдат и го нарекува старо-бугарски, како што се сетија да ги украдат и Кирил и Методи, кои се од солунскиот диалект ја преведуваат Библијата, а бугарите никогаш во историјата не влегне туриди за време на Балканските војни, мислам во Солун. Еднаш влегли историски податок е нивниот хан Пресијан на 20 км до Солун и толку. А што се однесува до грците, тие викаат дека нема македонски јазик, само во граница. Меѓутоа, тие навлегуваат во една глупост, во една овај стапица, бидејќи еве го зедоа името. Тие се македонци. Тамо е Македонија, ние сме северни. И како сега тие се македонци, а нема македонски јазик? После, сега тие Библијата е фалсификувана. Бидејќи се тие Македонија и македонци, значи апостол Павле не дошел во Македонија кај македонците, туку во Македонија кај грците, која е грчка. Значи, тоа е веја стапицата. Апостол Павле во неговите посланија постојано кажува дека сака со македонците да се пофали пред Господ, бидејќи се боголюбиви, а кажува за грците дека се многу тврдоглави пагани и има голем проблем со нив да ги христијанизира. Така. Он ги вика ахајци, да. Им вели угледајте се на богоугодните македонци. И сега тие, значи, од замка во замка влегуваат. Нели сакаат Македонија да се? Македонци, а нема македонски јазик. Македонци се раѓаш, а не се прараш. А тоа што Пендаровски, Ковачевски немаат свест за македонски јазик, за македонски идентитет, веќе доволно зборувавме за тоа и тоа е тажно. Не е само тажно за македонскиот народ, тука е тажно за нив самите, тажно е и за нивните семејства. Знаете, ако се сеќавате, Заев се колнеше во деца, во жена, во ќерка. Знаете што значи да се кол? Тоа е греф. Може и да го фати тој греф. Тие клетви фаќаат, не се, тоа е енергија некоја која фаќа. Зборот е енергетско тело кое треба да се внимава како се употребува. Значи тоа се луѓе без тотален карактер. Меѓутоа, еве, ние имаме таква среќа, каква среќа. Кој ни ја дал таа да не водат, еве, веќе 5 години да не толчат, да не ликвидираат сега. Не доликвидируваат заедно со странски амбасадори, со невладини некои платеници. Па, што знам, еве, тука учествуваат и ваши колеги. За жал, многу. Да. И тоа со децени. Вие сте жив пример на цензурата во Македонија. Оно што се случи пред неколку дена беше промоцијата на руската, антологијата на руската поезија, рускиот поетски гени. Вие го имате препевот, чинам на сето ова, и изборот на, нели, да, антологискиот. Да. Немаше никаков
одглас во медиумите. Воред политиката е политика, може ке се вадат на тоа, сме биле членка на НАТО и се, нели? Од Пушкин до Бродски е работава. Од Пушкин до Бродски не е од Путин до некој си нов Бродски. Да. Значи, зборуваме за Пушкин, Бродски и сите руски поети на едно место, зборуваме за едно поголемо дело од колку страници? Па, околу 1000. 1000 страници. Двојазично. Имаше никаков одглас во македонските медиуми дека нешто такво се случило. Имавте јавно, на јавно место промоција, сето тоа, но замина така, да, без одглас, да, никаков. Да, ова е антологија од околу 1000 страници на руски и македонски, што значи веќе се наоѓа во некои библиотеки во Москва и во Петроград. Тоа е книга работена на протекот на неколку децении. Јас речи си веќе половина столетие се бавам со руската поезија, литература, култура и филозофија, така да не е брзински правена. Таа е финансирана од руската амбасада и господинот Самсоненко, кој беше тоа време или конзул на Руската Федерација во Битола, но и него наши русофоби успеја да го тргнат. Значи, беше извонредна промоцијата во салонот на Матица Ексклузив беше, полно беше луѓе од, и од елитата, и обични љубители на книгата. Беше и рускиот амбасадор одржа едно слово за овај преводот, ја знаеш, на такви книги е фрлање мостови меѓу култури. Тоа. Така, тоа што немаше одлас, тоа е тажно, посебно од седмата сила вашите колеги, бидејќи тие како да биле на школа на Кај Ковачевски и Бујар Османи за Русија и руската култура, тие ги помешале лончињата, како политика, што рече ти добро, тие не направиле разлика меѓу Пушкин и Путин. Па и Путин, Путин е голем пријател на Македонија, тоа се осмелувам да го кажам сега, и Русија е голем пријател. Па еве, овај еден англичанец, професорот од Оксфорд, кој беше на вашата емисија. Петифер, да. Петифер, тој ни препорача дека ние треба со Русија да градиме пријателски односи што повеќе. Значи, еден англосаксонец, пазите, од Запад, а ние го вратиме, протеруваме руски така, дипломати. Така, Путин не е Пушкин, така, и може сега, би тука не би сега, знаете, тоа, се, тоа е условен рефлекс. И седмата, седмата сила, како да не е слушнала за Ломоносов. За, да. И тоа е срамота. Имаше дне, имаше само на радио Вест, Душко Христов даде многу убава извонредна информација. Имаше интервју кратко и со мене, и со овај промоторот на антологијата, така. И тоа е некој вид пак Павлов рефлекс, подложен на русофобијата која има западно потекло и која не зарази и нас, едноставно да се мразат русите, да се сатанизираат. И што е, знаете, културата е над се. И не можеш една култура да ја прогласиш ти за да ја изедначиш со војна, со овај. Иначе, јас имам своје мислење и за војната во Украина. Тоа е извонредно трагична војна меѓу два братски народа, абсолютно братски. Вие знаете дека древна Рус, за која пеат и руските поети, била во Киев. Таму била и наша делегација од Охридската архиепископија за христијанизација на русите. И првиот руски храм го изградиле од Охрид македонски храмостроители. Затоа пишуваат еминентни руски слависти, не е само обична приказна. И првите руски светители, мартири Глеб и Борис, се по мајка Македонка. Принцезата Олга од Охрид била една од жените на киевскиот кнез Владимир и така. Така да беше, мислам, не си, дури немаше вес за оваа книга. Ни во мојот омилен вестник Нова Македонија, знаеш каде што 5 години пишува в колумнија. Што е парадоксот, тие дури не објавија вест ни за мојата книга Македонскиот крик, веста која што неколку пати ми ја испрачав за да проверам да не е некоја грешка, а која се фактички нивни текстови, текстови од нивните колумни. Овај, не се жалам, но тоа многу ме збунува
и ми изгледа тажно, не за мене, туку за атмосферата кај нас. Така да ова книга стои, ќе дојде до македонскиот читател, е една гурманска книга, 24 поети се застапени, најголемите руски поети. Се надевам во одличен препев, бидејќи јас сум и поет, па се надевам дека, бидејќи тука се ставени една до друга и оригиналот и преводот, така да може да оценат читателите колку е успешен тие што значи да на ба ко залаже, а рок не лаже. Остануваат уште работите што ги започнавме за јазикот, да довршиме ова што него довршивме за Грција што ни се случува. Мислите ли, како мислите дека ќе одат работите натаму? Дали ќе останеме заглавени во ова во кое што сме или да, сепак може да се случуваат промени? Зборувам и за јазикот, за нашиот третман и како нација и како јазик и како се. Многу ми насметаат дека работата е загубена, дека е во неповрат отидена. Вие не сте толку песимисти, мајќи ја предвид Македонија и македонците. Никогаш не сте ни биле. Не сум песимист, но, но сум очаен. Тоа не значи песимист. Јас и друг пат во овие емисии сум кажал, сте ме прашале како може да се спаси Македонија. Македонија може да се спаси со голема катастрофа. Тоа малко звучи, како да кажам. Фаталистички, фаталистички, но така е, бидејќи и историското искуство за Македонија го покажува тоа. Македонија е ништена од Римската империја до Втората светска војна, пазите. Ништена, без држава, без владетели, без монархи, без тој купле рај монархи стички на Европа, принцези, кралеви, видете, германците им довлекоа на бугарите, цар Фердинанд, на грците овие им доведоа, англичаниве, на албанците пак некој, Албанија 12-та година е. Денес слушав за Скендербег, за Ѓорѓија Кастриот, поточно една вест на радиото, дека тој нормално ја штител Албанија, албанските племиња. Тогаш кога действувал Ѓорѓија Кастриот, немало поима од Албанија. Албанија е 12-та година и тој ако обединувал, како по македонскиот концепт, Круја мислам дека е во Јужна Албанија. Во Јужна Албанија била претежно словенско население. Рускиот слависта од светски глас Селишчев има цела книга напишана за тоа, јас имам цитирано, има во универзитетската библиотека. Словенското население во Албанија се вика. А кој? Он ги вика бугари, бидејќи не се подпирал на турскиот попис според милетот, кој оделе во бугарската црква, екзархија ги викале, бугари ги заведе, така да немало македонци, меѓутоа тој таму пишува дека Јужна Албанија била цела со словенско население и албанците, гегите, со терор ги потиснувале. Тоа епископници се слушаат од галичник во река Свердар. И со тој терор, истиот, истата стратегија, тие дојдоа 2001 до Скопје, до Тетово. Сега гледате како се движат и понатаму. До кај ќе стигнат, не знам. Да. Ви благодарам што бевте мој гост. И на вас ви благодарам. Ми беше чест. И мене. Ви благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и сте како чувајте се многу.